Убиството на Наим Реджепи во Мала Речица, во вооружена пресметка меѓу две групи, како во сцена од мафијашки филм, е само доказ дека власта не може да ја гарантира безбедноста за нашите граѓани. Уште потрагично е тоа што криминалците кои се пукаа по улиците и ја загрозија безбедноста се токму дел од власта. Од каде има оружјето на овие партиски членови и зошто МВР затајува и со превенција и со репресија, толерирајќи ги ваквите вооружени групи? Дали се ова вооружените групи кои биле подготвени да тргнат кон собранието на 27 април и да пукаат во нашиот народ?